почетокот музиката била број 2, заради тоа што на почеток било цртањето. Па се вратам назад. Браво. Да, ама не цртање на, не знам, пейзажи, нешто, туку на портрети. Така. И како беше она? Ти се допаѓа? Бојрум твое. Така е. Исто така и со музикава. Ако ти се допаѓа, твое. Значи, правиме песни кои што доста ни е еден човек да ги слушне и ние сме пресрекни да му ги поклониме и ги поклонуваме цело време и поклонуваме дел од себе у таа музика и безрезервно се вложуваме да функционираме и колку и да се соочуваме со какви да е потешкоти. Да. А кажи ми, кога беше овој период на цртање, на подарување? Па, можда уште од најраното детство, негдека од 4-5 години. 4-5 години? Да. И до кога траеше ова? Додека ни дојде музиката, како втор дел? Па, знаеш, цртав на училиште прво, без забележа сите. Прво читав многу стрипови. Така. И стриповите ми дава инспирација да цртам дали нешто што сум го видел на стрипот или нешто што јас сум го замислил. И после тоа, знаеш, ме интересираше исто така и водителство, ме интересира се што е јавна професија. Имав потреба да кажам нешто што ќе го чујат повеќе луѓе. Ама некако све тоа лебдеше у воздух. Цртањето како некое хоби што не се исплати според татко ми, мајка ми. Зашто се подарува баш? Така, им се подарува, нема пари во тоа. Нема пари. Да. Знае они дека хармоника е моментот дека ти можеш да заработиш од хармоника. Да, хармоника. Затоа они ми ја дадоа хармониката, знаеш. Тие од ово заработува, ама среќа ги одби. Прво беа мини клавиатури. Така, мини клавиатури. За роден ден од вашите, од твоите. Така. Па потоа миниатурни детски тапани, па потоа хармоника, па труба и гајда. И гајда се најде некаде? Гајдата се најде и јас прво не знаев како да ја што да правам со неа, знаеш. Ама ме одврати од гајдата мирисот на кози, овци, не знам од што се прават гајдите. И реков, фала, ја ова нема да го свирам никош, затоа што ми исто како, не знам, да го сум уштала и некако ме враќа у некој. И не можев, мислам дека белите дробови немаше да ми издржат да свирам дувачки инструмент. Истото беше со трубата, ама гајдата ја вратив за еден ден. А со хармоникава, кажи ми само, што ти рекоа дека со тоа можеш да просперираш најмногу веројатно? Прво, види, јас, знаеш, многу сакав гитара, уште пред хармониката и тапани сакав, ама ми рекоа не, ова не. Прво, кај ќе свириш тапани? Добро. Немаш када? Излудиш сите. Добро. А гитарава ти е, мислам, колку милион луѓе свират гитара и не када со гитара? Армоника земи, дури време, дури не си се заразил со гитари и со забавна музика, свирам. Армониката ја гледав, знаеш, само се мислев како можам ја да ја оштетам оваа армоника за да сватат дека не може да се свири и дека не ме интересира. И земав едни клешти, еден чекан и почнав да ги вртам тие штрафови, да ги кршам. Ама ако те слушна сега некој хармоника. Да, не, знае татко ми. А да? И ја вратив, исто и армониката, знаеш, видов дека не сум заинтересиран воопшто. И после купив тапани, мислам истиот тој татко ми кој што ми ја купи армониката, ми купи и тапани. И тапани ги просвирев, ги истропав и почнаа да ми пишуваат со аутолак на вратата дома, стоп, престани и така натаму. И после тоа веќе почнав да свирам гитара и тука заврши мојата потрага по себе си. И сега како беше првата песна? Само да најдам како беше, само Бог ме разбира. Да, тоа беше првата моја песна. Да, наивна детска песна. И беше така и до ден денес? До ден денес само Бог ме разбира, верувам, да. Мислам, единствениот што потполно ме разбира. Во тоа време музика, кога се зборуваше за музика, слушаше многу музика. Битлси беа тука, Майкл Джексон, си ги спомнал во интервјуа, Ролинг Стоунси. Знаеш дека некогаш ќе имаш свој бенд, дека тоа беше сонот уште од тогаш? Многу сакав да имам свој бенд. И
ми се оствари сонот. Тоа е сонот на секој музичар, претпоставувам. Прво имав еден бенд кој што се викаше Крв, така е, браво, мислам, браво, немам зборови за твојата спремност. А кажи ми, зошто Крв? Од каде Крв? Кој осмисли? Веројатно ти повторно. Крв беше, знаеш, повеќе тогаш свиревме панк музика и сите, знаеш, имаше рок фестови кај што сите сакаа да се покажат, да се испотепаат, да се испошутираат. И тоа беше крв со прашалник. Крв со прашалник. Сака видите што ќе ви се крвава музика ќе правиме ние и така. И тоа кратко траеше, беше интересно само на тие концерти, на рок фестови и така натаму. Добро. И после го направивме Пеперминт. Море сумна, твоето куче, твоето куче, твоето куче, твоето куче. Ние го живееме тој живот музички, знаеш, и така исто и песните живеат и дешавките и све што е врзано со музиката. Затоа не брзаме за албум, не брзаме за датуми или промоции или не знам што. Песните обично сами си го пробиваат патот до публиката. И нема нешто што за нас представува проблем што се однесува до музиката, значи да откажеме нешто од животот за да стигнеме до концерт или да стигнеме до спот или до песна и така натаму. Така да си живееме, си живеат и песните, си живее и Пеперминт. Мислам дека некогаш ти рекле, да речеме, другите рок-н-рол бендови или луѓето од таму, дека можеби создаваш некаква лесна музика, како знаат луѓето да кажат. Ама по друга страна знаат луѓето да кажат дека и таа лесна музика е можеби најтешка за создавање, затоа што тоа треба некого да допре. Знаеш како, уште од порано... Лесна во наводи само, нели? Јасно. Порано, првата музика што била создадена, ете во тие племенски заедници била со некакви ударни инструменти кои што и било на 1-2 создадено во моментот. Значи нешто што во моментот ќе направи атмосфера и ќе ги спои луѓето да, не знам, да трчаат у круг или да танцуваат и значи не размислувале многу околу тоа како ќе биде тоа склопено или аранжман некој посебно, да. Така да, и Пеперминт е нешто што на тој начин ги спојува луѓето, значи наједноставната музика е таа која што спојува маси на луѓе и ги врзува и ги прави заедно. Чувствува Пеперминт, чувствува Горан популарност со сето тоа што го работи Пеперминт? Па гледам да се изолирам од тоа. Да? Да. Како, на кој начин? Па мислам дека сите сме луѓе, сите ќе бидеме закопани во истата земја. Така да нема брцка кој е крал, кој е просек, кој е познат, кој не е. Така да сите сме луѓе, сите сме исти, небитно од тоа кој со што се бави. Сите сме биле деца, сме биле бебиња. Така да и председателот, и просекот, и кралот, и сите сме исти. Од втори пола сат дремел, сме пуштале музика, било ни едно време. Реков не ме замарај и му затвори врата. Купив автобус нов, за ништо не ми е кајле. Журка ќе правам, се до утре са бајле. И сега ти си еден веројатно малку те овде, кој што можел да остане, да речеме, во драмски театар, како актер, затоа што велиш глумев во многу представи, ама нешто не ми се допаѓа, не се наоѓам таму. Сакам филм. Тоа е она што го сакам и не сакам да глумам дека нешто правам, не знам што, кога не ми е убаво во мојата кожа. Нема компромис. Да. За уметноста нема компромис. За се друго има, ама за уметноста нема. Затоа што ако направам компромис во однос на уметноста, тогаш уметноста што ќе произлезе веќе нема да биде уметност. Да. Така да
филмот е еден друг начин на изразување. Како е? Каква магија е тоа? Што е тоа што привлекува таму? Па во театар треба да се направи компромис. Многу голема разлика е. Театарот е бара, знаеш, малце извештаченост во однос на играта, затоа што мораш да викаш малце погласно да те чујат и тие последниот речис. А на филм е се суптилно и може и најмалата гримаса допира до гледачот. И тоа е тоа што мене ме плени на филм, знаеш. Ове ли беше? Него ли го видовте? Никош. Апсолутно. Сигурни сте? Па еве го има мантилот. Ја никош не сум ги видел девојчиња во живот, никош до сега. Сакам камерни работи, значи сакам камерни во смисла камерни се употребува за представи и за све. Значи камерните представи може да бидат убави, ама тие се многу ретки овде во Македонија. Така да таа суптилна и таа блискост меѓу мене и публиката е тоа што мене ми се допаѓа и во музиката и во било која уметност, и во ликовната уметност и во филмот и се. И како, што значи, например, на филм? Знам дека може да се враќа колку пати сакаш или не може да се враќа колку пати сакаш? Може. Да, ама обично... Која била најтешка сцена за Бајак до сега? Имала некоја таква која што баш онака те изморила те? Или ти била најтешка во однос на текст, во однос на, не знам, допирање, во однос на, не знам, што треба да бидам? Не, на филмот секогаш ми било задоволство што и да правам. Да? Најтешко ми било, например, кога не зависеле работите од мене. Например, на филмот До Балчак имаше сцени многу кај што јававме коњи. И кога коњите непредвидливи работи ќе направат, тука више, знаеш, сцените мора да се враќаат, па може коњот да те фрли, па може да забега на друга страна, па да биде немирен. Така да, тука имало многу враќање, па масовни сцени, кај што има 20 луѓе што јаваат коњи, па едниот коњ ќе се налути со другиот коњ, па ќе се удрат, па некој ќе падне, ќе се шине рака, ќе скрши нога. Така да, тука можда било најтешката сцена кој што работи, кој што не зависеле директно од мене, да. Само да не се разбереме погрешно. Ние не сме плячкаши. Што треба? Запад во Америка. 20 Наполеони. Арач собират. Ние не сме турци. Наши сме ние. Не и се. Вие сте власт. Pero те молам. Не сме. А која е власт? Не знаем. Pero, дай им, Pero. На едно место си рекол во едно интервју дека никогаш не сум рекол ова е мала, а ова е голема улога. Сигурно. Па нека си 30, нека си 20 секунди. Си направил споредба со Кристофер Волкен, велиш можам да гледам негови филмови безброј пати, целиот филм уште еднаш да го вратам, тој се појавува само во една сцена, ама јас не ја чекам. Така е. Затоа што тие улоги се многу потешки. Главниот лик има цел филм За да покаже што знае. да, не да се покаже како лик. Значи сите работат за него. Сцените работат за него. А овие мали улоги се во 30 секунди мора да го откриеш ликот, целата негова историја,
и да се отвориш во 30 секунди луѓето да разберат за каков лик станува збор. Така да тие се дури и поголем предизвик од колку главните ликови. Така да ги почитувам тие кратки улоги и во Холивуд, а и тука во нашава филмска сцена. Си кажал во едно интервју дека си будел развратен велиш живот во наводници и дека ми требаше момент кога отидов во Лисновски манастир кај мојот другар Тапанар кој што таму се замонаши и да направам муабет со него, за да направам муабет веројатно после и со себе самиот и да речам да, до тука е еден, а сега почнува друг дел од мојот живот. Сакам љубов, сакам да бидам сакан, сакам да сакам и сакам да сум нормален и сакам да имам нормална девојка. Така е, баш така. Мислам, немам што да додам, стварно си преспремна за ова интервју. И како и секогаш, кои сите интервјуи што сум гледал со тебе, браво, уште милион пати. Баш така, мораме прво со себе да расчистиме што ќе правиме, па после да бараме работите да се сменат во наша корист. За нас, да. Тоа е моментот кога одлучив дека веќе не сакам да го живеам тој live fast, die young начин на живот и одлучив дека имам доволно љубов да подарам и на партнерот мој и на моите деца идни и да бидам нормален, условно кажам, за секого нормален е различен поим. Така да, од тој момент па навака, мило ми е што тоа така го одлучив и мило ми е што веќе не ми се допаѓаат гужви, не ми се допаѓаат бесонни ноќи, не ми се допаѓа, не знам, секс, дрога и рок-н-рол начин на живот, туку ете живеам еден фамилиарен живот, што ми е не можам да опишам колку поубав и колку посреќен ме прави од колку тој начин на живот. И тоа е вистинскиот начин на живот за мене и ни еден друг, никако поинако. Значи, тоа е вистинскиот начин, мислам дека за сите нас во овој живот вистинската цел зошто сме на оваа планета. Да создадеме семејство, така, и да оставиме да го оставиме нашето наследство во смисла на мудрост што сме научиле на нашите деца и да ги направиме вистински и добри луѓе. Ми раскажеш делот приказната со Ана, како беше кој кому продаваше мачиња во некаков подрум. Вака, тогаш бевме многу мали. Добро, ама Ана се сеќава или кои се сите на таа ситуација? Ана се сеќава на тоа дека продавала мачиња, а јас се сеќавам дека некој ми продавал мачиња. Добро. Бевме деца и во еден подрум ми кажа, еве, ако сакаш маче, одбери си кој ќе го земеш. Ја викам, еве ова. Добро. И таман да си го земам мачево, знаеш, она ми вика, не, ова маче ќе си го купи, ама тука ќе седи, ќе доаѓаш, тука ќе го раниш. Викам, браво, викам, мајката шуго ти текна, ја ќе го купам. Ја ќе ти давам пари, уште кој твој ќе викам, фала, не икам, јас сакам, ако се мој да си го носам дома. Така не може, и така тука, знаеш, уште од тогаш сватив со кого си имам работа. Значи, до ден денес е тоа. Така, тоа е, ама ова вака, ама ако ова вака. И знаеш, и некако се најдовме. До ден денес
значи она го има тоа што јас го немам и обратно, јас го имам тоа што она го нема. Ма веројатно така удат работите, плюс и минус се плюс и секогаш минус. привилно. Плюс и минус и супер функционираме до ден денес. Ама ни тие супруга, иако сте Супруга, девојка тија. Девојка ми е до ден денес и никогаш и баба кој ќе биде девојка, да. Девојка ќе ќе. Така. Девојка ми Ана и моите прекрасни деца што ги имам со девојка ми, што ми е на папир и жена. Да, така е. Добро, кажи ми како одеше потоа, Ана знаеше дека ти си тој. Само ти не знаеше дека Ана ти избрала уште кога доаѓаше во гаражи да те гледа како свирите, па да доаѓа на театарски представи, да гледа како глумиш. Не види, она доаѓала на представи, ја не сум знаел дека било публика и доаѓала во гаражи и сето тоа. Ама кога ја приметив првиот пат, кога заправивме муавет на една свирка во гаража, не се сеќавам. Тоа беше, ми се чини, не, точно ми текна сега, значи тоа беше проба на нашите пријатели Супер Хикс и на мојот многу добар другар, тапанарот на Супер Хикс Дарко Попов. И тогаш дојде на таа проба и заправивме муавета, бе знаеш ти, јас ваму таму и тука усетивме некој флуид што го затворив, го заклучив длабоко во себе затоа што во тој момент и јас и таа имаше бевме во врска. Да, знам за нејзината приказна, тоа не знам дека и ти си бил во врска. Така. И после тоа, ете така спонтано се случи да нејзиниот дечко да снима филм на Факултетот за драмски уметности. Нема случајно веројатно ништо. И во филмот да ме викне мене јас да играм, а да ја викне и неа да биде мојата партнерка во филмот. И тука више немаше кај да бегаме, знаеш, тука. Сам се зезнал се вика. Ма не, ја мислам не се зезнам, затоа што јас исто би играл така. Дај порно сега да разберам ако не е тоа што е треба да биде порно сега, нека прекине. После животот да си ја лупам главата од зид дека ете девојка ми не е таа што треба да биде. Така да мислам дека Господ си ги наредил работите на многу убав начин. Ете од тогаш понаму после тоа дојде моментот кога јас се вратив, како што кажа, од манастирот кај што мојот пријател беше монах. И застанав на прозорот од мојата соба и викам човеков шува и работи ми кажа, знаеш, да сам себе да одлучам, па после, знаеш, како македонски приказни, па после да бирам, да барам од другите. И додека го и се суртам доле од прозорот, гледам едни две девојчиња трчаат тоа како будали. И ја гледам, викам, абе, што е? Мислам, качете се горе ке мене. И се качуваат горе и таа другарката, они се дружеа заедно со ја влече, не, видно се ја влече за блуза Ана и вика, ајде, кидеме горе. А она се крие незгодно затоа што јас сум ја видел. А они дошле да гледаат тебе, оде живее тој што ми се свига. И тој на прозор. И тој на прозор, да. Тогаш ли мораше на прозор? Баш тогаш, виши, тоа не е никаква случајност. И тогаш ги викнав горе, се качија, заправивме муват, девојка, другарката на Ана почна мене да ме распрашува кој сум и што сум, мислам каков сум јас, уствари, и длабоки муавети да правиме Ана, да гледа, знаеш, како реагирам јас на нејзините прашања, што ми беше чудно, викам, што ми правиш, викам се ја на полиција, знаеш, како да сум на... Да. И едно време рекоа, знаеш, доцна еден ние ќе си одиме и тргнаа двете да си одат и реков на Ана, па знаеш што, ако не, па ти можеш да останеш, ако брза, ти можеш да останеш, да си го доправиме муавето, пошто само со неа разговарав, а со тебе не. И кога она остана, тука веќе беше, се ми беше јасно, знаеш, дури се чудев како може, знаеш, Господ да ми го даде тоа што јас најмногу го сакам во моментот кога најмалку се надееш. Знаеш, баш кога одлучив јас да се сменам,
да ми го даде баш тоа што ми треба. И од тука па навака, она ми рече, јас нема никош да си отидам од овде. И тука почна нашата врска и до ден денес сме заедно и фала Богу, супер ни иде и не сме се скарале и одлично се разбираме. Кога сме кај стереотипите, Пеперминт често знае да руши стереотипи. Многу ми се допаѓа, сме го правиле мавето околу селинички џубок. Не сте го направиле уште еднаш, веројатно. Па доста. Доста еднаш. Доста. Да, не, па не е убаво еден вид, два пати да кажувам. Да. Ама добро, супер ми тргна, само што не ме викнаа преку океанот, да? Па не, до сега не. Не беше тоа план. Не беше план, беше напротив да ете да видиме првата група. Да покажеме дека и селинички џубок се добра варијанта за промоција на спот. Апсолутно, апсолутно. Да. Ништо не е срамота, ни една варијанта за промовирање на песната, затоа што имаше породена серија Бумбари, која они и милион приказни такви, тоа е сигурно земено од некоја друга група, кај што бендот свири на кров од Трговски и едноставно луѓето ги слушаат и така да разбираат за бенд. Така да, не знам, ете некојаш сум размислувал, зашто да не направиме концерт на, не знам, во Бардовци на кровот или било каде, негде кај што најмалце чекуваат луѓето. Или во канализација, ако треба, на крај. Да речем. А у нас Драган Дичич е сериозно или Сериозно. Дека треба да се заштити со закон, да се договориме. Сигурно и треба да направиме и јас мислам дека тоа треба да биде културно наследство. Значи тоа е нешто што не се повторува, затоа што и тој руши стереотипи на еден свој драгански начин. Нема таков друг два пати, значи Драган Вучич два пати го нема. Така да уникатноста на секое поле мене ме воодушевувала од секогаш. Значи да направиме производ што ќе окупат само кај нас и нигде на друго место. Тоа и Пеперминт го прави. Значи ние даваме музика која што некој друг не ја прави. И еднаш тоа сакам да кажам дека сите ние уствари како луѓето сме оригинални. Освен ако не го расипеме тоа копирајќи некој друг. Да. Така да им порачувам на сите да биде тоа што се. Нема потреба да се идентификуваат со некој друг и да го копираат и не знам, да повторуваат. А кога видеозаписите на Пеперминт и тие секогаш немаме пари ништо, камерата е пред и тргнува. Многу било баш така, ставаме и камерата се снима и ние се ловиме. Било некој сме снимиле. Мора да има некаква, така не знам. Да, добра монтажа. Како приказна во сето тоа што така има некаква идеја. И глупира така. Да, не глупира. Нам да раскажеме приказна. Так, тамиот текст ја раскажам веќе не го отвара става песна, например, то толку си ја освеува ќе го прикажеме. Девојката ќе и како ќе, не знам, носи хубава копка на глава, така натаму. Пак Господ си гледа се направи анимиран, не ограничуваше во кастинг или во костими или... Кога не ја спомнавме, затоа што стереотипи. Да, не мора висока. Знаеш како тоаш, а и можда и уште, беше се викне манекен. Вози велосипед. Или зашто сте ја земали кенка некоја? Најубава на свет. Затоа што мислам дека многу го вози точако. Девојките многу поголема од некој ако не кенката каква е тутре и каква е незиниот физ, значи ќе свати дека не изгледат, односно можеби. Сум слушнал дека зимаат за да бидат слаби и не јадат и работи кои што убави да се ќе свати дека не знам или некоја девојка биде интересна. Мислам дека тоа за мене убавината, не е убавина да ставам на глава и мислам да го добијам истото. А природната, истинската убавина, тоа е највис во срцето натре, ама за да биде визирано типовите, да биде црно и бело, кенка, земавме девојка. Веројатно може и секој да се препозна. И да биде девојката за да штом ова третира во спот, можеби е убава, а не само. И одсекнах за тоа од внатре, затоа што е бесценет ова другова што и да извади на себе, да не знам, рација и само однадно. Така. Кога сме кај едно,
што се што на сон пеперминта. Ние само луѓе да во музиката што поубави пораки, ова до преска што го зборам. Да сме нешто, нема војна, ти војната затоа што се решава. Туку луѓе само со нешто во себе. Што повеќе луѓе да поистоветат со прекрасен, иделичен и го представува светот. И да се трудим колку што можеме, просто секој од нас не бидам како кампања за Подобар човек. Да, ако секој од нас малку, ако се ката мрдне со крилата ов земјата, да. Така има залудно, секој се исплати. Значи пеперминт срцето уште и од секојаш дувал исто како и кој што со музика и вложувај решиле стават во пеперминт. Тоа е тоа завод сонување, како не знам, или Тоа се случи, да. Ако многу големи концерти ни измак, значи не со нулна сала, реков нешто кај нив, некој клик, ќе бидеме пресрекни. станат подобри луѓе. Да станат подобно добро, не Да. Две пријатели има гора. Ти пријатели? Види, многу пријатели, многу малку Што им веруваш? другари, еве, така, блиски другари, многу малку. Не сум комуникиран, погрешно е, како да, отворен сум, да, луѓе, а тие се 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 кажат работите од едната и од другата. вештачки, лица прајање еден на друг. Искрено сакам, без резка, сум бил ама сепак со секој нов. Значи не е тој крив. Така да, се надевам дека човек влегува од нула, па натаму се гради пријателството. Тие мал број на вистински пријатели, другари, со нив мислам сум им ја оставил и мене ми се безценен. Убаво ли е тоа последното прашање? Убаво да се види во кожата. Чувствуваш? Кожа. Нека се ужива секој да треба да се чувства. Мене ми е, фала Богу, ува што сум жив и па после дека дали сум пеперли, не знам што. Значи бидеме здрави и живи. Ако не сме далец све друго, ништо нема да има ништо поен.